Општина Газибаба во соработка со Сдруженијето за заштита на животни Анима Мунди во употреба го пуштија паркот наменет за домашни миленици. Градоначалникот Тони Трајковски ја поздрави оваа иницијатива, давајќи безрезервна подршка за реализирање на вакви проекти. Тој апелираше до граѓаните кои имаат домашни миленици максимално да го користат овој простор наменет за нив, најавувајќи изградба на нови вакви простори. Во населбата Ченто, во паркот Борис Трајковски, денеска го пуштивме во употреба просторот кој што го наменивме за миленичиња во соработка со Сдруженијето за заштита на животните Анима Мунди. Значи, со заедничка иницијатива, еве направивме еден простор каде што сите оние наши граѓани од населбата Ченто ќе можат своите миленичиња да ги пуштат и таму да ги прошетаат, нели, за време на прошетките. Исто би сакал да упатам апел граѓаните да го користат овој простор, затоа што честопати се соочуваме со реакции на останатите жители кои што не чуваат домашни миленичиња, реагираат зашто миленичињата се шетаат по парковите, посебно на местата каде што имаме детски реквизити, каде што децата спортуваат и се дружат. Затоа апелот е да се искористи овој простор, а воедно и во наредниот период ќе продолжиме со изградба на ваков парк за миленичиња, со тоа што ќе упатам апел, значи секаде каде што граѓаните ќе сметат дека треба да направиме ваков простор, општината стои на располагање и ќе ги правиме тие простори. И треба да имаме на разбирање затоа што на неколку места сме и одбивани да се направи ваков простор, затоа што сметаат еве дека ќе им се нарушил мирот на луѓево, но моје мислење е дека ваков парк е бенефит за сите и за оние кои што имаат миленичиња, затоа што ќе имаат место каде што можат да ги прошетаат, и за оние кои што немаат, ќе можат слободно да прошетаат или дечињата слободно да играат. Во паркот се поставени соодветни реквизити за да можат одредени активности да прават миленичињата со соодветна урбана опрема. Столе Велковски, председател на Сдруженијето за заштита на животни Анима Мунди, се заблагодари на градоначалникот Трајковски што направиле вакво убаво катче за домашни миленици. Се надеваме дека во иднина ќе се постават уште повеќе вакви паркови на повеќе локации во општината, бидејќи навистина е неопходно љубителите на животни да добијат простор каде што би можеле, нели, слободно и непречено да ги шетаат своите миленичиња, а при тоа, нели, да не доаѓаат во конфликт со другите граѓани, односно да се направат посебни простори каде што, нели, ќе можат да уживаат на мир со своите миленици. Јас исто така би упатил апел да се користат овие паркови, бидејќи преку потребно е, нели, да пред се да внимаваме на здравјето на нашите миленици, меѓутоа и да имаме простор каде што релаксирано ќе можеме да шетаме со нив. Но соработката со локалната самоуправа ќе продолжи и натаму, бидејќи ќе се градат вакви простори и на други локации низ Газибаба.